Разговор во Македонија наутро на Skype од, ако ја се прашувам, еден од најубавите региони во Македонија, Преспанскиот со соговорничката која што не очекува таму. Октомври е месец резервиран за јаболкоберот. Има ли доволно сезонски работници годинава? Каква е откупната цена на јаболкото? Какви се сорти имаме на јаболка во Преспанскиот регион? Се прашања на кои што одговори ќе добиеме од Ана Лабор, млада земјоделка која што од јаболкото прави многу успешна бизнес приказ на изминативе години. Ана, добро утро и благодарам за позитивниот одговор прво за гостување во Македонија наутро. Добро утро, Кристина, и благодарам за поканата. Денеска имаме пониски температури и најава за врнежи. Јаболковерот веќе започна на крајот на септември. Како тече се досега? Така е. Денес веќе почна да врне и за нас е ден за одмор, за ден за пауза. Јаболковерот инаку традиционално во Преспа започнува секогаш на 27 септември на Крстовден. Тоа веќе преку 80 години и ние одржуваме таа традиција со тоа што на 27 имаме фестивал во центарот на градот, а после тоа сите се опатуваме кон бавчите, кон овоштарниците и откинуваме прво јаболко. Какви се приносите оваа година? Задоволни ли сте од количината на родот? Јас лично сум задоволна од мојот овоштарник, меѓутоа генерално во Преспа приносите се намалени за некои 70 до 80%. Зошто? Како последица на климатските промени или пак точно? Главна причина се климатските промени, односно во текот на пролета имавме премногу дожд и сето тоа резултираше негативно врз јаболкопроизводството. Меѓутоа, не само тоа, исто така причина е тоа што минатата година цената на јаболкото беше толку ниска, што земјоделците, вклучувајќи не од нас, имавме многу мали приходи и сето тоа влијае врз одржувањето на овоштарниците за оваа година. Какви сорти на јаболка одгледувате? Ајде да ги информираме малку и гледачите. Гледаме преубави фотографии од вашиот овоштарник, но ајде да им дадеме информација плюс така. Ова. Најмногу во Преспа има ајдарет, вклучувајќи го и мојот овоштарник. Ајдаретот се рачуна како индустријско јаболко, меѓутоа во Преспа, благодарение на климата кај нас, јаболкото се одгледува како конзумно. Исто така, освен ајдарет, имаме црвен делишес, има муцу, има златен делишес, боскоп или кожарка, има и она голд. Последниве години, исто така, новите сорти гала, фуджи, пинк леди се одгледуваат. Кои се најскапите, кои се најефтините? Најскапите, би рекла, сите сортни. Оваа година имаат добра цена. Започнавме со продажба од 30 денари на кило на големо. Значи муцу, црвен делишес, златен делишес, кожарката. А додека пак и даретот е најефтино јаболко и продажбата е околу 20 денари за кило на големо зборувам. Продажбата каде? Ги продавате во Македонија или пак ги извезувате во странство? Ние како земјоделци не ги извезуваме јаболката, меѓутоа затоа тука постојат трговски компании за увоз и извоз и ние ги продаваме на нив, а потоа од нив зависи каде ќе најдат пазар. И тие ги извезуваат јаболката. Така, сезонските работници се многу важна алка во процесот на берба на јаболките. Знам дека во за време на пандемијата мака мачевте со сезонски работници, бидејќи нели немаше влез и излез, па не можеше да се донесат и од странство. Како е годинава? Па секоја година е се потешко и потешко и покрај тоа што цената дневницата за сезонските работници расте. Така ни оваа година сите ние и покрај тоа што, како што спомнав, Преспа има намалено производство на јаболка, сепак ние се соочуваме со проблем за најдување на работна сила на берачи. Преспа, кога ќе ја споменете Преспа, првиот синоним е јаболкото, за многумина овоштарството е семена приказна. Она што ме интересира мене, а сакам да им го кажам и на нашите гледачи, како почна вашата семена
приказна и исто така да споменеме дека во неа во моментов сте три жени кои што амбициозно така работат. Така е, да. Нашата приказна е почната од пред околу 60 години, повеќе од 60 години. Кога нашите предци ги ја купувале земјата и почнале да се занимаваат со јаболко производство. Сега јас и сестра ми сме пета генерација собственици и кои што го продолжуваат традицијата на јаболко производството. Додека пак во 2018 година почнавме со диверсификација и се пренасочивме како односно се пренасочивме не него фармата ја пренасочивме повеќе како туристичка дестинација, каде што сите гости кои што доаѓаат имаат можност да се запознаат со јаболко производството, да уживаат да бидат земјоделци на еден ден, сами да се соберат овошја и исто така да вкусат и превкусна традиционална преспанска храна. За тоа малку подоцна сакам да проговориме, а има многу што да се каже. Оно што во меѓувреме ме интересира, споменав дека вие, вашата сестра и вашата мајка сте во целата оваа приказна. Три жени така кои што направи апсолутно успешен бизнес проект. Како реагираат на ова останатите? Знаеме дека жени земјоделци има се повеќе. Меѓутоа, уште подобра нешто во целата оваа приказна е успехот на тоа што го работите. Се простува ли успехот на жените, Ана? Полекано да, се исплати, упорност се исплати. Почнуваме да бидеме се повеќе и повеќе препознаени. Така. Оваа година имаме најмногу гости и веќе сме пребукирани до крај на сезона. И мислам дека сето тоа се должи на таа женска трпеливост и упорност и креативност пред се. Прочитав вчера некоја една информација дека земјоделките во Македонија се дискриминирани по повеќе основи од испитување направено во 9 држави на Балканот, како источна и западна Европа. Македонија се наоѓа на последно место кога станува збор за почитување на правата на руралната жена. Го делите ова чувство? Да, апсолутно. Иако полека се менуваат политиките, некои закони се веќе сменети и сето тоа во повеќе влијае, односно како позитивно за жените земјоделки, меѓутоа треба уште многу да се работи на темата. И ајде сега малку да проговориме за оно што вие го споменавте. Како од јаболкото направивте апсолутна туристичка приказна и атракција, која што ја обожуваат нашите граѓани, која што ја обожуваат дипломатите. Речи си, нема викенд, особено кога е убаво времето, вашиот овоштарник да не е препон со гости. Така е. Значи, кај нас сите уживаат без разлика и сите се исто третирани, дали се дечиња, дали се дипломати, дали се туристи во државава, дали се домашни гости. Сите се исто третирани, сите исто го доживуваат најмногу јаболкоберот, затоа што тоа ние како и сезона, септември, октомври, ние сме најзафатени во фармата. Почнавме од причина што овоштарникот, јаболкопроизводството и како секоја друга земјоделска дејност не е толку многу доходовна и мораше да го зголемиме приходот, за да можеме да ги одржуваме насадите. Имаме насади со околу 5 хектари со јаболка. И од таа причина почнавме со фармата да биде отворена за посетители. Меѓутоа, последнава година започнавме и со производство на домашни производи, односно со политиките на Министерство за земјоделие. Јас морам да кажам дека сум супер задоволна со продажбата од Кукен Прак, со олеснувањето на добивање лиценца за производство на производи од домашна, за домашна употреба. Сето тоа позитивно влијае на нашата фарма и на нашиот бизнес. Еден совет можеме да дадеме во меѓувреме за граѓаните кои што го користат овој период од годината за да купат поголема количина на јаболка. Која сорта е најидеална и од друга страна како да ги чуваат јаболката? Нека да прочитав дека јаболкото може да стои неколку месеци ако се чува во добри услови. Точно, јаболкото треба да биде чувано на ладно.
да не биде изложено на дожд, нели да не биде изложено на сонце. Инаку стои, да, ние минатата година продававме јаболка дури и во февруари месец и покрај тоа што магазините не ни се ладилници. Значи во стари магазини буквално чувани јаболка. А инаку од сега секоја јаболка е на вкус, највкусно. Сите се уште сочни, сите се уште во тек на берба. Бербата ќе трае негде до крајот на октомври. Така да зависи кој сака поблаг јаболка, кој сака покисели јаболка. Мене оваа година некако фаворит ми се чаделот. Одлично јаболко, малку киселко. Баш освежително. Јас ако се прашувам ќе го изберам муцу, но еве сакав да ве прашам кој е вашето омилено. Вие го одбравте. За вкусови не се дискутира, но факт е дека Македонија има се уште квалитетно производство кога станува збор за јаболката. Има, да. Да. Нашето јаболко е екстра јаболко. Благодарам и се надевам дека ќе го чуваат и генерации по нас, бидејќи имајќи ги предвид статистичките податоци дека голем број од земјоделците заминуваат од земјава, дека голем број семејства не ја продолжуваат традицијата, се надеваме дека вашата нема да згасне и дека генерациите по вас ќе го прават ова што вие го правите. Благодарам Ана многу за гостувањето во Македонија. Фала ви, Кристина. Фала ви.